Во мирна атмосфера, без посериозни проблеми и со релативно низок одзив, така поминува денешното прегласување на седум избирачки места за парламентарните избори. Станува збор за шест места во петата изборна единица, по две во Долнени и во Крушево, по едно во Охрид и во Струга, а во шестата изборна единица се прегласува на едно избирачко место во Желино. Сите седум места се со вкупно 4513 запишани избирачи. Во првата половина од денот излезноста беше над 25%, а се очекува да се зголеми до затворањето на избирачките места. Ако земеме за излезност до 11 часот, 14,5% беше излезноста до 11 часот во претходниот круг на гласање, сега е некаде 22%, така да имаме едно зголемување на излезност од 7%. Набљудувачките тимови не забележале проблеми во изборниот процес. Гласањето, според досегашните извештаи, се одвива без проблеми. Резултатите од денешното прегласување може да влијаат врз конечниот распоред на силите во парламентот, кои засега се 58 пратенички мандати за коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, 19 за Европскиот фронт на ДУИ, осум мандати за СДСМ и коалициските партнери, 13 има коалицијата ВЛЕН и по шест мандати Знам и Левица. Денешниот епилог може најмногу да ја погоди ДУИ, која е во опасност да остане без два мандата, а СДСМ да прокнижи еден повеќе. Но на мандат плюс се надеваат и во ВМРО-ДПМНЕ и во ВЛЕН, извесните коалициски партнери во идната влада. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.